Јас не сам дека, за жал, ќе биде незаобиколен дел корона кризата во целата кампања. Меѓутоа, повторно ќе кажам, нити ќе донесе долгорочни поени, нити ќе донесе предност. Едноставно, заштитата на здравието е пред се, на луѓето и тоа сите мора да го прават, а политичката битка, секако дека ќе се води, треба да се води. На крајот на риштата, не треба да сте голем правник, за да знаете дека 2020 е годината кога мора да има избори. Прашањето е како најдобро да се одржат со цел да бидеме сите заштитени.